Уапсен е контроверзниот струмички бизнисмен Ристо Крмзов, блискиот пријател на семејството на екс-премиерот Заев, бил приведен од полицајци од Бирото за јавна безбедност по налог на Обвинителството за гонење на организиран криминал, потврдија истражните органи. Заедно со него уапсени се уште двајца. За сега нема детали за кое дело се приведени, но од она што досега е познато, станува збор за злоупотреби на цели 15 милиони евра народски пари. Од МВР само потврдија дека бизнисменот кој долги години профитираше како резултат на блиските врски со високи функционери на СДСМ и семејството Заеви е приведен. Од страна на полициски службеници по насоки на јавен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, лицето РК е лишено од слобода. Неофицијално, пријавата на МВР опфаќа 23 луѓе и 15 фирми, кои се сомничат дека преку фиктивно прикажување на добивки и плаќање на даноци земале поврат на ДДВ кој не им следувал и на тој начин го цицале државниот буџет. Додека полицијата само го потврди апсењето, од обвинителството најавија дека повеќе детали за овој огромен криминал кој опфаќа високи структури од минатата власт ќе има утре. Освен ова лице, обезбедени се уште две други лица. За кривичните дела и дејствијата, обвинителството најавува брифинг за утре во 11 часот во конференциската сала на Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Лани во септември беше спроведена акција во која се истражуваше даночно затајување во фирмите на Крмзов во Струмица, Скопје и Гостивар. УJП, Финансиската полиција и Бирото за јавна безбедност во координирана акција влегоа во фирмите на струмичкиот бизнисмен поради сомневања за даночна измама и перење пари. Потоа, судија на претходна постапка донесе одлука за одземање на патната исправа на бизнисменот, додека тројца приведени беа пуштени на слобода без мерки за обезбедување. Станува збор за измами со поврат на фиктивен ДДВ, шверц на брендирана роба, измислени фирми и ликови од Косово, кои што со години цицале од државниот буџет преку УJП, се правеле милионски позајмици од пропаднатата Евростандард и се префрлале на фирми во Турција. Истрагата се прошири во повеќе струмички компании кои биле дел од шемата на Крмзов, кој е во кумски односи со Вице Заев. При претресите во фирмите беа пронајдени дијаманти и пари во кеш.